Регионалната канцеларија за младинска соработка, или скратено како што ја нарекуваме РАЙКО, работи на повеќе проекти од областта на соработка помеѓу младите од регионот на Западен Балкан и Хајда проектот е еден од низата програми кои што ги имаме во нашето портфолио. Хајда е програмата е програма за млади новинари од регионот на Западен Балкан и за прв пат беше промовиран минатата година во декември во Тирана, каде што е седиштето на Регионалната канцеларија за младинска соработка. Целата идеја со програмата Хајде е млади новинари, студенти по новинарство од регионот на Западен Балкан, да пишуваат заеднички статии, кои што подоцна се објавени на платформата Хајде.медија, кои што ги придонесат за понатамошна соработка помеѓу младите во регионот на Западен Балкан. Чест ние што еден од нашите партнери е и правниот факултет од Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Со правниот факултет од Универзитетот Гоце Делчев во Штип склучивме меморандум за соработка помеѓу двете организации и имаме професорка од самиот факултет која што беше во улога на менторка на студентите за програмата Хајде и имаше тројца студенти вклучени во програмата кои што напишаа своји статии. Моментално на платформата се објавени околу 12 текстови, меѓутоа тоа е само почеток, затоа што како што споменавме, ова беше само почетокот на програмата и се надеваме дека наследниот повик има уште повеќе заинтересирани студенти. Од каде се учествуваат студенти во Хајде? Да, значи учествуваат од овде од Македонија, Косово, Србија, Албанија, Црна Гора, Босна и Херцеговина. Денес сме тука присутни на настан кој е поврзан со презентацијата и промоцијата на отворениот Хајде клуб. Клуб кој се отвори оваа година како резултат на подпишаниот меморандум помеѓу правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип и Регионалната канцеларија за младинска соработка со седиште во Тирана и која активно работи во земите од Западен Балкан. Меморандумот подпишан помеѓу двете институции фактички се заснова на заедничко разбирање и споделување на исти вредности и принципи во однос на колку е значајно образованието, учеството на младите за промоција на градењето на мирот и промоција на мирот во целиот регион. Еве денес настанот ќе биде во настанот ќе бидат вклучени студентите кои активно земаа учество оваа година. Проектот почна, односно програмата почна оваа година. Имам и представник од регионалната канцеларија РАЙКО, така да во публика се и студентите и фактички целта е да ја презентираме и да го промовираме овој Хајде клуб и да привлечеме повеќе студенти да станат нивни членови.